Штип одбележува 75 години од загинувањето на борците од првиот плачковечки одред. Го одбележуваат излегувањето на првиот плачковечко партизански одред, во кој се загинати Васил Доганџиски, Јаким Стојков, а Блажо Китанов успева да се провлече и да дојде да раскаже приказната што се десило на планината Плачковица. Идејата на младите борци била формирање на така наречен прв плачковечки партизански одред, но бугарската полиција успеала да дознае за нивните планови. Предадени од шпиони на бугарската полиција на денешен ден биват откриени на планината Плачковица и биват погинати и со тоа практично пропаѓа идејата за формирање на првиот плачковечко партизански одред. Четвртиот партизан, Герас Цунев, пак бил заробен од полицијата. Пошто на 21 јануари следната 1943 година бил јавно погубен во Скопје. Големината на жртвата на младите македонски партизани тој декември и понатаму одзвонува во стиховите на идните генерации.